Според најавите на Управата за хидрометеоролошки работи, оваа недела ќе биде карактеризирана со остри промени на времето и временски осцилации. Ќе биде нестабилно, со јужен ветер кој подоцна ќе премине во северен и ќе достигне брзина од над 60 километри на час, што ќе создаде дополнителни непогоди за граѓаните. Наместо, особено во источните делови, врнежите ќе бидат и пообилни. Ќе дува и слаб до умерен јужен, а во попладневните часови, како и во текот на ноќта, засилен ветер од северен правец, кој локално ќе надминува брзина од 60 километри на час. Инаку овој бран ќе не одмине, значи, во ноќните часови постепено и веќе утре ќе имаме променливо облачно време со сончеви периоди. Предпладне ќе дува и умерен до засилен ветер од северозападен правец, а минималните температури во земјава ќе се движат од -3 до 5, а дневните од 3 до 11 степени. Штип и околината со променливо облачно време и засилен северен ветер. Во Штип и околината променливо облачно со сончеви периоди и со умерен до засилен северен ветер. Минималната температура ќе се спушти до 3, а максималната ќе достигне до 8 степени. Инаку и во четврток утрото ќе биде ведро и студено, насекаде со негативни минимални температури. Веќе во текот на ноќта кон петок и во петок ќе има нови врнежи, во пониските места од дожд, на повисоките исто така од дожд и снег, а на планините само од снег. Во четврток се очекува температурата да падне до -9 степени, а следно подобрување на временските услови дури од понеделник. Минималните температури во четврток, еве, како што споменав, ќе бидат насекаде негативни, ќе се движат од -9 до -2 степена. Петок, значи, со врнежи од дожд и снег, а во деновите од викендот ќе имаме променливо облачно, меѓутоа постудено време со умерен до засилен северен ветер. А од понеделник веќе дневната температура ќе биде повторно во пораст.